само викам на сите, леле, чуварот, брзо ги земам, ги ставам спреовите у ранец и трчам, ја рипам оградата и продолжувам да трчам. Почнав средно, као, кај да се запишам, што ќе правиме со детево, нели? Татко ми беше задолжен за тоа, он рече као уметничко ќе иде. И не сум таков тип одма што се вклопува со друштва, со луѓе некако. Средно уметничко баш тен се вклопи. Да, се вклопи. Некако се се случува со причина, као колку и да е нешто случајно, на крајот испаѓа дека не е случајно, знаеш. А, ја виде статуава на Бенкси сега, да, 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 ја видов, многу ми е јака. Ама некако, знаеш, као не е ни битно, као на крајот од денот кој е Бенкси, као види што све има направено, што си има кажано, едноставно како црташ, така се јавува проблем, а истовремено му наоѓаш решение на тоа. Јас сакам да ти дам чалендж и ќе ти дам три зборови, според тие три зборови мора некаде да ги има во скицата, да не мора треба некаде фристајл да правам. Значи треба фристајл да правиш, точно. Пикасо као, да, као ме инспирира, али не би го издвоил као Пикасо, затоа викам ја кубизмот општо мене ме инспирира. Да, кубизмот ми е најголема инспирација за тоа. Линии што идат од горе до доле.